За да се одговори точно ова прашање, најпрво треба да се види по кој основ се користи земјиштето. Има повеќе начини за да се стекне со негова собственост, дали по пат на приватизација или по пат на легализација, доколку на самото земјиште имате изградено објект, па може да поднесете барање за легализација, кое што ќе се стекнете со собственост на земјиштето под објектот.